kafiqi, rezidencialni objekti, navodno studenti, apartmani, kako ke go trpi to ovdek? Имат водоводи, канализации, имат инфраструктура, шо ова го трпит. Ова е жалосно и болно, ова Охријани ги боли. Мене ме боли. Јас не можам се да тврдам, ама емоционално, пошто сум врзан, овде имаше и Бајами, овде имаше и Кочеджици, и Пач имаше за Канео, и овде кој ќе застани човек ќе црквана, кој ќе го опули цетином, треба да се следи со природава. Со овај мирисов на смула, филето, зимзелениве дрва, ко Свети Климен што седел пред 1000 години и ко 500 години никој ништо што не чепнал, само што се негувала таа традиција да се спои духовното и световното, и сега овдека армирани железа во стенава. Боли, јас не... Ајде, да стане.